Министерот за здравство Венко Филипче контра стручната јавност. И покрај сите апели на докторите дека лицата кои го прележале ковид-19 не смеат да се вакцинираат до 6 месеци по оздравувањето, Филипче тврди дека што поскоро се имунизираат и прележаните, толку побрзо ќе се стигне до колективен имунитет и ќе се победи вирусот. Тоа што сакаме да постигнеме со нашата препорака и мерка да граѓаните што порано се вакцинираат, дури и после прележувањето на болеста, 30 дена, оставаме уште 15 дена, е за да што порано се стекнат со подолготраен имунитет. И на тој начин правиме, постигнуваме две работи. Првата, да граѓаните и оние кои што ја прележале болеста стекнат подолготраен имунитет, но истовремено да го заштитиме и здравствениот систем. Но еминентни професори и лекари од Македонија уште откако стапија на сила новите мерки за заштита од коронавирусот, алармираат дека граѓаните кои го прележале вирусот имаат силна имунолошка заштита и треба да почекаат најмалку 6 месеци пред да се вакцинираат. Така велат било во целиот свет. Ова што само после 45 дена се бара да се вакцинираат е исто така од медицински аспект неоправдано и несоодветно. Професорот Никола Пановски пред неколку дена ги повика членовите на Комисијата за заразни болести или јавно да излезат и да аргументираат зошто препорачале ваква епидемиолошки нелогична мерка, или пак да се оградат од ставовите на министерот. Не можам да верувам дека некој од комисијата ова го предложи. Ако не е предлог на комисијата, комисијата прво треба да се огради подитно, да си ги зачува угледот професионален. Второ, ако некој ги менува одлуките на комисијата и става нови одлуки медицински, тоа е скандал. Ревидирање на антиковид мерките побара и токсикологот Нико Беќаровски. Тој преку социјалните мрежи ги повика лекарите од Комисијата за заразни болести уште еднаш да размислат за предложените рестрикции. На првиот состанок ревидирајте ја бесмисленоста на одлуката за вистински прележаните од ковид-19 и 45 дена замените ги со логичните 9 до 12 месеци. Драги колеги, да останеме тоа што најдобро го знаеме, доктори, а не политиканти. И матичниот лекар Ненад Лазаров е дециден дека никој не треба да се вакцинира 45 дена по прележан ковид. Особено за мене е дискутабилно и треба оваа држава да направи еден научен консензус околу тоа која е нашата препорака за вакцинирање на прележани пациенти. Во меѓувреме, под мотото „За моменти на среќа вакцинирај се“, владата стартуваше со вакцинална кампања со цел да се подигне свеста за процесот на имунизација против ковид-19. Министерот Филипче тврди дека кампањата не била задоцнета и оти надлежните и досега јавно апелирале за важноста на вакцинацијата во заштита на јавното здравје.